Почитувани гледачи, добро дојдовте во Урбаните вести. Законската обврска за задолжително поседување зимска опрема во возилата завршува денеска. Ова е информацијата со која ги започнуваме денешните Урбани вести. А еве што ќе гледате во нив. Плакети за повеќе кратните дарители на крв во општина Газибаба. Во Карпош започна се гради фитнес зона. Град Скопје ќе организира акција за чистење на дивите депонии. Одбројување на Фросина Пармаковска е романот на годината. Богат репертоар на македонската опера и балет за оваа година. Општинската организација на Црвениот крст Газибаба во 2017 година од вкупно планираните 2835 единици крв има собрано 4439 единици крв, што представува за 56% повеќе од планираното и е втора општина во Македонија со најмногу дарувани крвни единици. Општина Газибаба и Општинската организација на Црвениот крст Газибаба им доделија плакети и благодарници на повеќе кратните дарители на крв на крводарителните акции во Општина Газибаба. Со ова се одбележа денот на крводарителството. Плакети и благодарници беа доделени на лица кои дарувале крв над 25 пати, над 75 пати и повеќе од 100 пати. Градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски, кој воедно е и крводарител и досега има дарувано крв 29 пати, истакна дека планираната бројка за собрани крвни единици за изминатата година е надмината за 56%, односно од планирани 2835 единици крв собрани се 4439 единици и дека како општина ќе продолжат и понатаму да ги мотивираат своите граѓани, што помасовно да учествуваат на крводарителните акции. Во општинската организација Црвен крст е надминат годинашниот план во нивна добра организација од предвидените 2835 единици крв имаат собрано 4439 единици крв, што е за 56% повеќе или планот е исполнет за вкупно 156%. Со мотивација, организација на луѓето, сите добронамерни кои што учествуваат во општинската организација во општина Газибаба и понатаму ќе ги мотивираме и работните организации и поединците до оваа хумана мисија на луѓето каде што даруваат сопствена крв да спасат живот без разлика на нивната вера, вероисповест и жителство во Република Македонија ќе продолжиме и понатаму. Општина Газибаба е втора општина во Република Македонија по општина центар по бројот на собрани крвни единици и како најдобро организирана општинска организација на Црвениот крст во делот на дарување крв. Професор доктор Петар Христов, председател на Општинската организација на Црвениот крст Газибаба, кој досега дарувал крв 95 пати, изрази благодарност и им порача на крводарителите да продолжат со оваа активност. Денешниот ден беше прилика да се дадат признанијата за сите оние кои оствариле резултати, кои дале крв над 25 пати, 50, 100 и така натаму. И се надеваме дека, а и убедени сме, дека оваа активност ќе продолжи, бидејќи претходната година планот беше со многу единици надфрлен. Мотото ни е и досега беше и ќе биде да навреме обезбедиме здрава крв, да се обслужат сите болни на кои им е потребна, крвта да ги чека болните, а не обратно болните да ја чекат крвта. На територија на општина Газибаба има над 5000 активни крводарители, а од нив 2500 крводарители активно даруваат крв 2 пати годишно. Но радува фактот што секоја година има и нови крводарители. Во општина Аеродром започна акција за санација на ударните дупки низ улиците. Од општината информираа дека и граѓаните можат да пријават локации каде што треба да се санираат дупките, со испраќање мејл на официјалните адреси, на социјалните мрежи или пак со директно пријавување во општината. Општина Аеродром деновиве ги почна редовните активности за санација и асфалтирање на ударните дупки на улиците што се под нејзина надлежност. Акцијата започна во Стар Аеродром и во престојниот период ќе ги опфати сите реони од општината, а динамиката со која се врши санацијата зависи од временските услови. Од општина Аеродром информираа дека службите покрај редовниот и однапред предвиден континуитет на оваа акција на терен ќе излегуваат и по пријава за ударни дупки од граѓани. За локации граѓаните ќе може да ги известат
локалните власти на официјалните имейл адреси и профили на социјалните мрежи или директно во општината. Денеска во Карпош 4 започна активностите за изградба на првата современа фитнес зона во општината. Градоначалникот на општина Карпош Стефан Богоев посочи дека фитнес зоната е на локација која е лесно достапна за граѓаните и истата ќе може да се користи од граѓани на различна возраст. Во општина Карпош денеска започна со изградба нова фитнес зона, која според најавите ќе биде завршена за околу 3 месеци. Како што информираше градоначалникот Стефан Богоев, фитнес зоната ќе се гради во соработка со Агенцијата за млади и спорт, а локацијата е избрана за да представува контраудар на оние кои во вечерните часови се собира и го уништуваа некогашното детско игралиште. Фитнес зоната ќе содржи 8 справи за вежбање, од кои една ќе биде намената за лицата со посебни потреби и ќе чини приближно 2 милиони денари. Оваа фитнес зона ќе има 8 справи и една справа за лица со попреченост, односно лица со хендикеп, и ќе биде направена по сите светски стандарди. Таа ја лоцираме овде, во Карпош 4, во еден дел кој што го планираме и како општина целосна зона за рекреација, а кој што досега, за жал, беше запуштен и предизвикуваше собирања во ноќните часови на луѓе кои што не треба да бидат тука. Сега го возвраќаме ударот директно со спорт и рекреација и фитнес на оваа зона. Исто така апелирам и до граѓаните, оваа фитнес зона која наскоро ќе биде ставена во функција, да се чува, за да не бидеме приморани ние како општинска власт и полицијата да санкционираме несовесни граѓани кои што би наштетиле. Ова ќе користи на сите луѓе од сите генерации и сите старосни групи кои што сакаат здраво да живеат и сакаат да спортуваат. Град Скопје ќе организира пролетна акција за расчистување на дивите депонии и за таа цел ги повикува граѓаните да ги пријавуваат дивите депонии, а општествено одговорните компании да се приклучат и да помогнат со својата механизација во расчистување на депониите. Град Скопје заедно со јавните градски предпријатија, комунална хигиена и паркови и зеленило, со своите работници и расположлива механизација, ќе организира пролетна акција за чистење на јавните површини и миење на градските улици. Од градот ги повикуваат граѓаните да придонесат во акцијата и да помогнат полесно да се лоцираат дивите депонии во градот. Од денеска сите совесни граѓани може да пријавуваат диви депонии до град Скопје со испраќање фотографија и локација на депонијата преку Вибер на бројот 070270557 или со порака на официјалната Facebook страница Град Скопје. Од градот исто така ги повикуваат сите општествено одговорни компании и институции да се приклучат на акцијата и да помогнат во расчистувањето со својата механизација. Во есенската акција што ја спроведе Град Скопје, беа лоцирани околу 200 диви депонии, од кои повеќето беа расчистени, при што се собрани и отстранети над 3000 метри кубни смет. Фросина Пармаковска е добитник на наградата Роман на годината за 2017 година. Одбројување е романот кој стручното жири го прогласи за најдобар во конкуренција од 27 пријавени романи. Младата писателка Фросина Пармаковска денеска ја доби наградата Роман на годината за незиното трето литературно остварување Одбројување. Како што истакна Давор Стојановски, председател на жири комисијата и минатогодишен добитник на оваа награда, романот Одбројување представува ненаметливо раскажана потресна семејна драма од современото скопско секојдневие. Романот Одбројување представува ненаметливо раскажана потресна семена драма од современото скопско секојдневие. Приказната е структурирана во 3 дела, каде што низ постојани флешбекови на внатрешен монолог, неименуваната нараторка, која е и централен протагонист во делото, ни ја открива незавидната положба. Заглавена со својот безправедно љубоморен, параноичен маж со очигледно душевно нарушување кое никој од блиското семејство не сака да го прифати или препознае. Од една страна нараторката останува да се грижи за сопругот и се обидува да го сочува остатокот од нивната младечка и искрена љубов, која полека ја снемува, а од друга страна мора да преземе исчекор во поглед на неговата неминовна пропаст и психофизичка тортура врз неа. За добитничката на наградата, ова е одлична можност младите автори да го покажат талентот и да го најдат патот до успехот. Пармаковска се заблагодари на жири комисијата која му ја даде довербата на Одбројување да ја носи оваа награда и искажа надеж дека и читателите во романот ќе го најдат она што го нашло жирито. Сакам да
да ја поздравам прво иницијативата на Фондацијата Славко Јаневски за продолжување на традицијата Рома на годината. Во мое лично име, во име на сите писатели, би можела да кажам и на пошироката јавност, ни причинуваше голема радост кога ја дознавме веста за спасувањето на оваа награда. Сакам да се заблагодарам на жири комисијата што му ја даде довербата на одбројување да ја носи оваа награда и се надевам дека и читателите ќе го најдат она што го нашла жири комисијата. Романот Одбројување го објави издавачката куќа Или, а генерален покровител на наградата е Комерцијална банка АД. Таа се состои од статуетка, плакета и паричен износ од 150.000 динари. Врачувањето на наградата ќе биде на почетокот на април. Одбројување е трет роман на Пармаковска, која дипломирала на катедрата за општа и компаративна книжевност, а магистрирала на културолошките студии при Институтот за македонска литература. Таа е авторка и на романите, пишувајќи ги Изгубените топки и Вишнова хроника. Незиниот роман беше избран меѓу 27 пристигнати на 19-тиот конкурс за роман на годината, а финалисти на наградата беа и романите Апокалипса.мк на Бранко Прлја, издание на Готен, и Дисомнии на Игор Станојовски, издание на Антолог. 46-тите мајски оперски вечери на 9 мај ќе бидат отворени со премиерна изведба на оперската представа Боеми од Джакомо Пучини, најави новиот ВД директор на МОП Ќазим Асотик. Покрај престижните мајски оперски вечери на програмата на Македонската опера и балет, Асотик најави богат репертоар и многу новитети. Оперски и балетски премиери, изведба на традиционална музика од државите кои имаат амбасади во Македонија, гостувања, хорски концерти и настапи низ градовите, најави новиот ВД директор на Македонската опера и балет Ќазим Асотик. Директорот Асотик рече дека 46-тите мајски оперски вечери на 9 мај ќе бидат отворени со премиерна изведба на оперската представа Боеми од Джакомо Пучини. Ке има и гости од Босанската опера и балет, Народно позориште Сараево, кои на 22 мај ќе ја изведат представата Змај од Босне. За мајски оперски вечери планираме да го испочитуваме големиот автор Пучини и затоа сме во припрема на Боеми како премиерно издание со нашиот шеф-диригент Мартин Енги од Италија, со наша екипа. Значи, нашите ресурси ги користиме за премиерата. Значи, целите мајски оперски вечери ги се концентрираме на Пучини, кој е 160 години од раѓањето на големиот мајстор на оперската уметност. На 18 април се подготвува балетската представа на Либер Танго. Во декември се планира премиера на балетската представа Ана Каренина. Ке организираат и музички серијали под мотото Земјите низ песна, а во рамки на тој проект ке се обидат да им приредат на љубителите на убавата музика незаборавни вечери со песни од одредена земја. Асотик е во план да им даде можности на уметниците од хорот да учествуваат како солисти на одредени концерти што ќе се одржуваат низ другите градови и во Скопје. Да ги испочитувам колегите од хорската уметност, значи нашите колеги од хорот, да правиме и самостојни концерти, оперски, хорски концерти, каде што самостојно ќе настапуваат и на нашата сцена, меѓутоа низ републиката. Интенцијата е тоа да го направиме надвор од државата. Во однос на класични оперски арии, можеби национални дела, и можеби некои помодерни аранжмани. Битно е да се афирмира хорот како самостојна единка. Се надевам дека ќе бидат пресвихни и моите колеги, меѓутоа и публиката ќе биде премногу задоволна во однос на хорската уметност кај нас. Асотик додаде дека Македонската опера и балет планира да направи и ов програми, тематски вечери како Ноќ со, на чиј репертоар ќе се најдат преработки од врвни музички поп и рок звезди. Пред Нова година МОП ќе биде отворен 24 часа и на секој 15 минути на неколку пунктови ќе настапуваат дуа, трија, квартети, квинтети, а влезот за публиката ќе биде бесплатен. Денеска се одбележува 15 март, светскиот ден на правата на потрошувачите.
Токму по тој повод денеска беше истакнато дека се подготвува нов закон за заштита на потрошувачите, со кој ќе се настојува да се овозможи потрошувачите и судиите да водат сметка по службена должност за нечистните клаузули и да ги огласуваат за ништовни. Професорката Јадранка Дабовиќ соопшти дека на македонскиот пазар чоколадите за деца се без млеко и какао и дека со новиот закон треба да се елиминира досегашната нечесна пракса. Чоколадите за деца на македонскиот пазар воопшто не содржат млеко и какао, иако се така декларирани, соопшти денеска универзитетскиот професор Јадранка Дабовиќ на одбележувањето на Светскиот ден на потрошувачи и нагласи дека ова го потврдуваат лабораториските анализи. Со цел заштита на потрошувачите се подготвува нов закон за заштита на потрошувачите во Македонија, со кој треба да се елиминираат досегашните нечесни деловни пракси, нечесните клаузули и договори, како и нечесниот однос на трговците кон купувачите воопшто. Судовите и инспекторите ќе се ангажираат повеќе, но ќе се дефинираат и можностите за колективна заштита која засега во Македонија е невозможна. Професорката Дабовиќ ги повика сите потрошувачи, независно од професијата, да се здружат и да покажат негативен однос кон трговците кои имаат нечесни практики и ги кршат правата на купувачите, како што е примерот со супите, кои од супа за 4 чини станува супа за 3 чини, или пак се добиваат 400 грама тестенини наместо 500 грама и слични примери. Според Ката Стојановска од Агенцијата за храна и ветеринарство, годишно бројот на приставки од страна на потрошувачите во однос на храната се движи меѓу 300 и 400, но најголем број од представките се неосновани поради неедуцираноста на купувачите. На 7 и 8 април во спортско-рекреативниот центар Матка ќе се одржи јубилејниот 50-ти линденски кајак слалом. Новина оваа година е што заедно со слаломот ќе се одржи првото коло од Европскиот куп во спуст. Во спортско-рекреативниот центар Матка на 7 и 8 април ќе се одржи јубилејниот 50-ти илинденски кајак слалом ИКАС. 7 дена претходно ќе почне 10-дневен камп за талентирани млади кајакари. Заедно со слалом над преверот ќе се одржи првото коло од Европскиот куп во спуст. Организаторите за оваа година најавија рекорден број учесници. За сега се пријавени кајакари од 14 земји, но рокот за пријавување се уште е отворен, а се очекува да се прошири списокот на пријавени. Од Агенцијата за млади и спорт соопштуваат дека со поддршка на 50-тиот ИКАС ја потврдуваат својата заложба за промоција на Матка како една од најдобрите места за овој спорт во југоисточна Европа. Сите заинтересирани за вицена женската трка уште денеска имаат можност да се пријават во вториот рок и да ја добијат можноста нивното име да биде испишано на стартниот број. Од утре пак започнува последниот круг за пријавување кој ќе трае до 28 март. Женската трка која годинава ќе се одржи на 1 април, за прв пат ќе биде улична трка. Денеска завршува првиот рок, а од утре 16 март започнува последниот круг за вицена женска трка 2018. Сите кои ќе се пријава денеска имаат можноста нивното име да биде испишано на стартниот број. Трката ќе се одржи на 1 април, а последниот рок за пријавување е 28 март. Оваа година трката ќе почне од фонтана Лотос во Скопје пред градски парк и ќе се трча по булевар Илинден. За прв пат правејќи оваа трка улична и ќе се трча еден круг од 2 километри. Трката ќе започне во 10 часот, додека пак во 9 часот и 30 минути се предвидени аеробик вежби за загревање. Оваа трка е во организација на Сојузот на спортови на Скопје под покровителство на град Скопје, како дел од промотивните трки на Визер Скопски маратон 2018. Низ годините организаторот успеа бројот на надпреварувачи да го зголеми благодарение на секој кој го поддржува настанот и секој кој е вклучен во него, како тркачите, партнерите, спонзорите и многу други. Во 2017 година имаше околу 1500 надпреварувачки. Утре во западните делови ќе има повремени врнежи од дожд. Во сабота во текот на денот ќе дува засилен јужен ветер што ќе предизвика значително повисоки дневни температури. Кон крајот на денот и во текот на ноќта ќе има врнежи од дожд кои на повеќе места ќе бидат поројни, проследени со грмежи. Локално се можни поинтензивни процеси. Врнежи со променлив интензитет ќе има и во наредните денови, а температурите ќе бидат во опаѓање.
Во Скопје времето утре ќе биде умерено облачно со сончеви периоди и температура до 13 степени. Во сабота температурата ќе достигне до 20 степени, недела 16 и понеделник до 12 степени. Тука е крајот на ова издание на Урбаните вести на Прва Скопска. Ви благодариме на вниманието, а повеќе информации можете да најдете на нашата веб страна mtm.mk. Имајте пријатна вечер.